Капелата во Тетово и после половина година откако беше предадена за употреба на комуналното претпријатие, сѐ уште не профункционира. Во услови на пандемија, кога треба да се избегнуваат семејни собири, православните верници и натаму своите покојни ги чуваат дома до погребување. А токму погребите периодов беа посочени од епидемиолозите како ризик за ширење на вирусот. Во раководството велат оти имало технички пропусти и грешки во нејзината изградба, но без одговор зошто сѐ уште се чека тие да се средат. Минатава недела повторно беше човек што е лиценциран за капелата да ја прегледа уште еднаш пред да биде официјално пуштена и најде ситни забелешки само за делот на комората, која мора да се замени. Побезбедно би било, посигурно овде да се носат така починатите. Не можам да ви кажам точно, меѓутоа, значи, сепак брзо ќе биде, многу брзо, ако веќе со комората се среди тоа, да се демонтира, најверојатно ќе треба оваа комора, поинаку да се изведе таа новата. И граѓаните се лути што прво со години чекаа да се изгради, а сега надлежните повторно го одолговлекуваат нејзиното профункционирање. Овде кај стариве гробишта, бајаги години е градет, ама никако да сечет лента. Ај ние што сме во куќи друго, ама овие што се по згради, со лифтој. Ама не знам што е кочницава, мислам, што е допрено. Што нема да се, Теута не се решават нешто да, па таа е главна, кој друг. Комшија умре до мене, се пикаа дома луѓе на 10-ти спрат. Не е така? Едини град, села има надоле, други капелите им работа, кај нас нема тоа. За жал, срамота. Потребата за капела во Тетово се наметна уште одамна, а нејзината изградба се чекаше со години. Освен поправка на грешките, капелата треба и да се уреди внатре, а потоа и да се вработат луѓе. Но кога сето ова ќе заврши и конечно ќе почне да работи, во раководството се без одговор.